кажам, денес колку сме, толку сме. Меѓутоа, поддршката на жените не е само на оние кои што сме тука. Поддршката на жените е и пред телевизиските екрани, во домовите, онаму во производствените капацитети, на работните места. Знаеме дека денес дел од жените работат. Меѓутоа, ако сите ние, како социјалдемократи, ако ние, како жени, не го носиме овој ентузијазам кој што имаме во нас, нема да бидеме овде. И ако не сме заедно, единствени, без разлика каде припаѓаме, без разлика на која политичка партија припаѓаме, без разлика на верска, национална припадност, без разлика на тоа дали сме жени или мажи, ние нема да успееме во борбата. Во борбата која што ја водиме како жени, борба за женските права, за еднаквост меѓу мажите и жените, ќе успееме само тогаш кога од една страна ќе ја добиеме подадената рака на мажите, од друга страна ќе ја добиеме подадената рака од жена на жена и кога ќе ја добиеме подадената рака од политичарите, од општеството, од институциите, од законодавната власт. И токму како резултат на тоа сме денес овде. Меѓународниот ден на жената, 8 март, знаеме, почнал од 90-тите години. Гласот на Клара Цеткин за правото на глас и за работнички права се провлекува низ децениите и голем број на жени, жени политичари, жени функционери, жени домаќинки дале свој придонес во таа борба. И ние токму денес, овде, ја испраќаме таа порака. Порака дека ние жените сме овде, присутни сме, видливи сме и ќе бидеме видливи до крај, да ја изодиме таа борба до крај. Борбата за еднаквите можности меѓу мажите и жените. Таа е пораката која што денес ја пуштаме овде како жени, како социјалдемократки, како пријателки, како другарки.